Во акцијата што ја спроведе Министерството за внатрешни работи за спречување на организираниот нелегален увоз на текстилна стока, откриено е дека поголем број парчиња од гардеробата се продавале и во дуќани во Виница и Штип. Текстилната стока била шверцувана од Грција и Бугарија, а во нелегалниот бизнис биле вклучени и 7 цариници. Сите тие се уапсени, а слични мерки се преземени и против други лица кои се вклучени во криумчарењето на облеката. Освен 13 лица кои што досега се лишени од слобода, запленети се и 8 возила кои што биле употребувани за извршување на кривичните дела, а отпочната и втората фаза од акцијата, односно во тек се мерки и активности кои што се преземаат во координација со Управата за јавни приходи и пазарната инспекција во поголем број на објекти во кои што се продавала на овој начин криумчарената текстилна стока на повеќе локации низ земјава, како Бутици во Струмица, Скопје, Прилеп, Куманово, Василево, Виница, Тетово и Штип. Котевски најави дека акцијата ќе продолжи во наредните денови, при што контрола ќе се направи и за собствениците на бутиците, за да се види дали и колку тие биле вклучени во шверцот. За сега документирани се сознанија и кривични пријави се процесуирани против 13 лица. Веќе кажав дека во тек се проверки, контроли во повеќе бутици низ целата земја, така што доколку произлезат индиции за инволвираност и на други лица во акцијата, односно во оперативната обработка која што ја водеше Министерството за внатрешни работи и против нив ќе следуваат соодветни пријави. Од Министерството за внатрешни работи не излегува со конкретна сума со која е оштетен буџетот на државата поради неплатените царини и други давачки. Тоа дополнително ќе се утврдува и ќе биде познато откако целата акција ќе биде завршена. Шверцот со текстилна стока го работела група што подолг период била вклучена во организираниот нелегален бизнис, а Министерството за внатрешни работи акцијата ја започнало уште пред неколку месеци.